Здраво на сите. Сега ќе направиме мал пример на продавање на виза, доколку треба да продадеме виза во некоја држава. Избираме само датум, од кога до кога истата треба да важи. Нема се повише години. Држава каде треба да важи. Виза. Цена по која што ја продаваме. Нареден чекор. Уплата. Процесот е ист како за било кој аранжман, разликата е што немаме сместување, немаме број на ноќи и слично. Постоечки патник, постоечки патник. Резервирај. И со ова уплатата е евидентирана во системот, како би можеле да следите до платата понатаму и имате целосен преглед на финансиите. Тоа е тоа, ви благодарам.